Веста кој што одекна изминативе денови во фудбалските колари е тоа дека струмичанецот Дени Илиев, син на струмичкиот познат голман Марјан Илиев, од вчера е дел од големиот фудбалски гигант Арсенал од Лондон. Во студиото на вестите на ТВ каналот ви се Томе Пандев, човекот кој што изминативе три години, би рекол, добри три години, може би и повеќе, работеше со Дени Илиев, барем околу голманските вештини и голманските способности. Томи, добре дојдовте во вестите на ТВ канал Вест. Очекувано ли беше за тебе, кој што го следевте изминативе три години, растежот или развојот на Дени да стапне еден ден во голем клуб? Вака, како секој тренер, нормално е јас, кој што работам со моите голмани, е нормално дека треба да очекувам да стигнат до ова ниво каде што дојде Дени Илиев. Така. Да, го очекував ова. Так, Арсенал... Знаеја ги неговите квалитети, голмански квалитети, неговите способности. Каков е Дени? Како личност? Да, и како личност, како спортска... и, како, да, и како голман. Дали... Па... Сите позитивни работи како спортска личност и како... Личност во приватниот живот му се склопани во една добра целина. Рековте дете кој што е родено за голман? Да. Тоа од искуство го кажувате изминативе 3 години? Да, од искуство во изминативе 3 години, гледајќи ја неговата голманска интелигенција, како размислува, како ги сваќа голманските вештини и не е чудо што стигна до таму кај што е. Да. Тој беше фудбалер на Беласица, ако не се лажам, до кој пред една година или како беше? Да, до пред година време беше член на Беласица. А вие работевте со него малтене 3-4 години, така? Да, па вака, јас бев тренер на голманите во Академија Пандев и исто бев тренер и во фудбалската школа на Беласица. Значи работев во двете школи. Така. И едноставно како да дојде таа спојка, се знаеше со татко му Марјан, ти го превзеде под своја закрила. Беше многу интересно. Јас на пример бев голман во Победа Придеп. После 3 години од Придеп се вратив во Струмица, во Велаце, каде што ми беше тренер на голмани неговиот татко Марјан Илиев. И додека ние трениравме, додека работевме, Дени стално идеше на треници. Стално не гледаше, ни пречеше некој пат, беше досаден, го бркавме од треник. И на еден од тие треници видов дека во него има екстра талент, не талент, екстра талент. И му реков на Марјан дека не е лошо да го уфрди и него со нас да работи. Марјан нема послуша, рече дека е мал, но после 6 месеца јас се откажав од активното играње фудбал и одјадов во тие тренерски води, станав тренер на Беласица на сениорската екипа и исто со разговор со тренерите, со другите тренери и со газата на клубот, со еден краток разговор се договоривме Дени Илиев да дојде да тренира со прва екипа, иако имаше 13-14 години. Два пати беше во Лондон, ако не се лажам, предходно беше и на тесте контролка овде во Атина, во представништвата на... Првата контрола беше во Атина, да. Мислите ли е тоа дека арсеналци се изненадени од тоа што го покажа Илиев таму? Много се изненадени, бидејќи не очекувале дека во една мала држава има вакви талентирани играчи. Исто тоа се изненадени во условите кај што работиме ние, како тренери, како сме можеле во вакви услови да вадеме вакви добри фудбалери. Точно дека Венгер инсистирал на ова засилување, односно на... Да, Венгер, да. Така? Венгер и тренерот на голманите Тони Робертс. Така, така. Кој што многу верува во него и му рекол дека за 2 години го очекува да застане на голот на Арсенал. Веруваш во тоа дека еден ден? Верувам, да. Верувам. Знаеки ги неговата интелигенција, неговиот карактер, верувам. Значи, само да го послужи среќата, здравјето, Дени ќе биде име малтене второ од Струмица како Гора Пандев. Очекувано ли беше таков распет? Многу ми навела дека најмалку 10 години требаше да помине од тој трансфер на Гоче, па да Струмица исвали уште еден таков фудбалер. Никој не очекуваше дека, сите мислевме дека после наредни 50-100 години дека ќе излезе некој друг како Горан Пандев, но многу брзо излезе. А и мислам дека и во наредните години од Академија Пандев ќе има некои деца. Тоа сакам ви да ве прашам како последно прашање, имали други можни имиња кои што има, да. Струмица, не Академија Пандев сега, Струмица да ги исфрли како. Има, да. Струмица е талентирана нација. Така. Има таленти во Струмица. Так, имаш ли понуди за освен Арсенал, за Дени? Па, види. Мислам дека имаше понуди од цела Европа. Беше имаше понуди од Интер, имаше понуди од Киево, имаше од Генк и други клубови. Му беше умилен Арсенал на Дени? Да, да, му беше умилен Арсенал и Арсенал беа многу упорни во неговите, знаеш, да го задржат како нивни голман да го земат. Беа многу поупорни од другите клубови.
Така, поно што го читавме, дека им одржала лекција на неговите колеги таму, кога бе застанал на мрежа. Да, и тренерот рекол дека наредниот тренинг сите голмани од младата школа ќе ги повика да гледат од него да учат. Така. Треба да се поставува на гол и тие други голмански способности. Така. Томи, јас ти благодарам што беше од дел од вестите на ТВ каналот Вест. Дај Боже и понатаму да исфрлуваш вакви млади, квалитетни фудбалски имиња, вие како голман на голманската позиција и останатите од Академија Пандев на останатите фудбалски позиции со цел да се гордее Струмица. Благодарам што имаш. Ви благодарам.